Во наредните денови општините ќе подпишат договори со владата, од кои треба да добијат 65 милиони евра, пошто тие веднаш ќе започнат со реализација на проектите. Очекуваме во следниве денови да имаме повик од страна на институциите, односно владата, да ги подпишеме договорите кои што на вчерашната седница на влада се донесени како такви да се финансираат овие проекти. А веднаш потоа во рамките на нашите активности ќе поведеме со постапка за тендерирање, односно вклучување на проектот во буџетот и веднаш да започнеме со избор на изведувач. Тоа е процес кој што некаде би траел отприлика 30-тина дена, со тоа што доколку биде се успешно, се надевам некаде пред декември, пред месец декември да имаме веќе подпишан договор со потенцијалниот изведувач и да процениме тогаш дали е реално да ги започнеме со изградба, затоа што се работи за веќе ќе се работи за зимен период, зимно време, каде што условите за градба се неизвестни, односно непредвидливи, така што очекувам доколку е добри временските услови, некаде во месец декември и да започнеме со реализација. Со динамика, веднаш проектната процедура во реализација ќе ја стават и општините Штип и Свети Николе. Самата постапка и процедура нема да биде ограничена временски од наша страна, веднаш влегуваме во сите потребни процеси за реализација на проектот. Наредната фаза е нормално подпишување на договорите со ресорното министерство, во нашиот случај Министерството за транспорт и врски на Република Македонија, а веднаш потоа пристапуваме согласно условите од договорот кон распишување на тендери и реализација на проектите со кои што аплицираме. Обштините конкурираа претежно со инфраструктурни проекти, како што се промена и поставување на канализациони мрежи, реновирање и изградба на нови улици и слично. Веднаш штом ќе бидат одобрени средствата и штом ќе се овозможат услови за тендерирање, ќе се влезе во фаза на избор на најповолен понудувач кој што ќе гради обиколницата со која што аплицирахме до централниот буџет за реализација на овој крупен инфраструктурен и капитален проект со кој што ќе се овозможи сообраќајно растеретување на еден дел од нашиот град, поврзување на неколку населби и поврзување на два влеза во нашиот град и идна перспективна урбанизација на делот помеѓу населба Железничка, Пребек и Плуждино. Очекуваме веќе во наредниот месец да се започне тендерската постапка за изградба за избор на најповолен понудувач и некаде на почетокот на 2025 година да се влезе во фаза на реализација на овој проект со кој што граѓаните ќе имаат соодветен благодат.